До крајот на неделава ќе има договор за замениците министри во владата, како и за председатели и членови на собраниските комисии. Оптимисте премиерот Зоран Заев тврди дека нема проблеми меѓу власта и опозицијата околу формирањето на комисиите, туку само се води дебата за да се постават најквалитетни кадри. Заев очекува до крајот на септември да се комплетираат и директорските места на државните и јавните предпријатија. На дел од пратениците, како што најави, планира да им понуди раководни места во државата. После празникот да ги дадам веќе предлозите, најкасно до крајот на неделата, предлозите до македонскиот парламент, а понатаму парламентот ќе одлучи колка период ќе остави на пратениците, да ги прочитат CV-ата, автобиографиите на кандидатите, да ја закаже седницата. Веќе почнуваме заедно со министрите да утврдуваме и државни секретари, заради тоа што ова е специфична област, каде што има посебни законски услови, а верувам дека до крајот на септември ќе ги поставиме, потврдиме или ќе ги обновиме со раководни позиции сите институции кои што се директно под извршната власт. Дека без проблем да новиве ќе бидат избрани собраниските комисии, уверен е и пратеникот на ДУИ и Задмеджити. Вели се прават подготовки за собраниска седница, а ДУИ ќе раководи со три комисии. Се прават подготовки да се свига новата седница во која што ќе се изберат и комисиите. По 8 комисии имаат двете СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Ние имаме 3 комисии и Алијанци Алтернатива 2 комисии, значи вкупно 21. Председател на Собранија, значи во ќе раководи со Уставна комисија. И сега ќе раководим исто така со здравство. И дилемата е дали ДУИ ќе раководи со европски прашања или пак образование. За пратеникот Исмаил Јаховски, кој на сајтот на Собранијето е ставен во групата на независни пратеници, Меджити тврди дека станува збор за техничка грешка, а Јаховски, кој во неколку мандати беше градоначалник на ДУИ во Пласница, е пратеник на интегративците. Собранијскиот спикер Талат Џафери чека парламентарните партии конечно да се договорат за председатели и членови на собранијските комисии, за да свика седница за нивен избор. По ова се очекува да се одблокира работата на Собранијето, која останува нефункционално без работните тела, кои се клучни за носење закони.